Nema потреба од дополнителен простор за вакцинација во Штип. Просториите на здравствениот дом Панче Карагьозов се доволни за да ја покријат заинтересираноста на граѓаните. Таму и покрај тоа што е зголемен интересот за вакцинација, се уште се примаат и прва доза и ревакцина. Има способен уште една нова просторија, но сепак тоа е доволно, велат медицинските лица. Ака зголемена е во однос на претходните недели пред да се донесе мерката од страна на владата. Ние дневно за први дози имаме некаде помеѓу 250 и 300 наши граѓани, кои доаѓаат во текот на целиот ден, значи од 7.30 сабајле до 7.30 попладне. И паралелно се тече ревакцина на предходно вакцинираните граѓани кои се закажани во тек на прва смена. На вакциналниот пункт нема конфликтни ситуации како на некои други пунктови во државата. И покрај гужвата, периодот на чекање зависи од моментот, но не е повеќе од 10 до 15 на минути. Просторот значи е адаптиран да обслужи меѓу 500 и 600 наши граѓани. Ако продолжи со ова темпо и со оваа динамика, просториите на здравствен дом се доволни да ги обслужат граѓаните. Инаку во текот новија неколку дена забележа незначително зголемен интерес за вакцинација помеѓу граѓаните на сите вакцинални пунктови во државата. До сега вкупно се аплицирани 1.016.700 дози вакцини, а ревакцинирани се 454.788 граѓани.